Тоа е тој авторитет. Остави папучата, зрнце ги ти дам. Зрн, ајде зрнце. Зрнце? Зрнце? Ајде. Зрнце, а? Кај зрнцето? Кај зрнцето? Остави папучата. Кај зрнцето? Уи, уу! Кај зрнцето? Кај зрнцето? Кај зрнцето? Кај зрнцето? Кај зрнцето? Ей, ей, ей! Кај зрнцето? Кај зрнцето? Не изтърчена. Ляля, руката е касапница.